Мариовските пчелари се надеваат дека со брендирање на мариовскиот мед ќе се заштитат себеси како производители, но и потрошувачите од фалсификаторите на мед. Со таа цел иницијативата за брендирање веќе е покрената во соработка со Министерството за земјоделство и експерти од Португалија и Франција. Посочуваат дека е важно потрошувачите точно да знаат што купуваат, бидејќи медот произведен во Мариово е органски, со оглед на тоа што овој регион е еколошки со многу сончеви денови и без индустријски капацитети и фреквентен собрен. Со брендирањето очекуваат поголема промоција на македонскиот мед надвор од границите на државата, но и сузбивање на нелојалната конкуренција. И во законот е предвидено, ќе има и тука и казнени одредби, и инспекторатот е тука редовно што ќе врши контроли, така да ако некој одлучи нешто, не знам, да проба поново тоа да го да не е набавен, да не е произведен медот пример во тој регион, а да го продава под тоа име, ќе има и строги казни, така да препорака е никој да не ни помислува повеќе на таква работа. А секако дека со на ваквиот начин после брендирањето па и за тука на домашен пазар, меѓутоа се надевам дека ќе има уште поголем интерес и надвор од државата. Елаборатот за брендирање на медот треба да се изработи со Факултетот за земјоделски науки, а ќе следат и лабораториски испитувања.